На Генералното собрание на Обединетите нации во Њу Јорк, американскиот председател Џо Бајден се обиде да ги убеди светските лидери дека неговата визија за американското лидерство кон надворешната политика ќе помогнат во решавањето на најитните проблеми во светот. Во дневникот во живо од Вашингтон го вклучуваме Мартин Николовски од Гласот на Америка. Мартин, која е пораката што ја испрати Бајден? Марина, добро вечер од Вашингтон. Председателот Џо Бајден во обраќањето пред Генералното собрание на Обединетите нации го обнови својот повик за меѓународна поддршка за Украина. Ова е втора година што Бајден се собира за Украина пред светската организација, но поради загриженоста на глобалниот југ дека Украина доминира на состанокот по цена на други предизвици, Бајден не ја спомна руската инвазија до 22-та минута од неговиот говор. Предлагам во продолжение да погледнеме дел од неговиот говор. Русија верува дека светот ќе се измори и ќе му дозволи да ја брутализира Украина без последици. Но ве прашувам ова. Ако ги напуштиме основните принципи на Соединетите држави за да го смириме агресорот, дали која било земја членка во ова тело може да се чувствува уверена дека е заштитена? Ако дозволиме Украина да се распарчи, дали независноста на која било нација е безбедна? Со почит би предложил одговорот е не. Ние мора да се спротиставиме на оваа гола агресија денес и да ги одвратиме другите агресори утре. Марина, инаку на годинешното Генерално собрание на Обединетите нации присуствува и украинскиот председател Володимир Зеленски. Тој денеска треба да зборува на состанокот на Советот за безбедност на Обединетите нации за Украина, а додека пак утре ќе допатува во Вашингтон и ќе има средби во Белата куќа, Капитолот и во Пентагон. Председателот Бајден пак денеска останува во Њу Јорк и ќе се сретне со израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху во услови на тензии околу израелската судска криза. Мартин, докаде е постапката за истрагата за импичмент на председателот Бајден? Марина, денеска во представничкиот дом ќе се одржи сведочење на кое ќе присуствува американскиот јавен обвинител Мерик Гарланд. Се очекува Гарланд да прогласи независност на неговата агенција и да каже дека не се води од политиката. Републиканците во представничкиот дом планираат да го одржат своето прво сослушување следната недела во врска со истрагата за импичмент на председателот Џо Бајден. Сослушувањето закажано за 28 септември се очекува да се фокусира на уставни и правни прашања кои ги обкружуваат наводите за вмешаност на Бајден во бизнисите на неговиот син Хантер во странство, според портпаролот на Комитетот за надзор на представничкиот дом. Спикерот на представничкиот дом Кевин Мекарти во последните недели тврдеше дека постапките на Бајден од неговото време како подпредседател покажуваат култура на корупција и дека неговиот син го користел името Бајден за да го унапреди својот бизнис со странски клиенти. Белата куќа ги нарече напорите на републиканците во представничкиот дом во екот на председателската кампања како најлоша екстремна политика. Марина? Ти благодарам, тоа беше Мартин Николовски од Гласот на Америка, продолжуваме со дневникот.